За периодов што следи, од Здружението на пензионери најавуваат спортски натпревари со почитување на здравствените протоколи. Наредните активности очекуваме да се активираат спортот и ревијалните средби. Тоа зависи од Сојузот. Како ќе се организираат тие натпревари, мора да имат, да се почитуваат заштитните мерки од Министерство за здравство, со дистанца, со маски, со дезинфекциски средства и очекуваме дека тие активности ќе ги обавуваме како што треба. Оттаму најавија дека на крајот од месец август ќе доделуваат ваучери за пензионери од социјална категорија. Друга активност е, продолжуваме со ехо прегледи на пензионерите, бесплатни ехо прегледи. Трета активност ќе ни биде кон крајот на август, доделуваме 130 ваучери во вредност од 1000 денари. Контактираме со претседателите на ограноците, помагаме на пензионери кои се болни, доделуваме парични средства на тие пензионери. Со еден збор, смо во постојан контакт со нашите пензионери. Додека беше во сила одлуката за ограничено движење, пензионерите го искористија за уредување на дворот на Здружението.